Денеска православната црква ги празнува светиот Григорий епископ Ниски, преподобниот Амон мисирски подвижник и светиот Маркијан. Светиот Григорий епископ Ниски. Овој светител е брат на светиот Василий Велики. Најпрво бил само презвитер за тоа што бил оженет, а кога му починала жената, блажената Теозва, го избрали и го поставиле за епископ во Ниса. Се одликувал со огромна светска ученост и духовно искуство. Учествувал на Вториот Вселенски собор. Се мисли дека тој го составил вториот дел од символот на верата. Голем беседник и толкувач на Светото писмо и голем богослов. Заради поразот, ариевците многу го намразиле, како свој најстрашен непријател и во времето на царот Валент, нивни едномисленик успеале да го симнат од епископскиот трон и да го испратат во прогонство. Овој свет отец 8 години поминал во прогонство, трпеливо поднесувајќи ја сета беда и сите понижувања. Најпосле починал во длабока старост кон крајот на 4. век, преселувајќи се во Царството Божјо. Низ вековите овде на земјата останал како големо светило на црквата. Te
Преподобниот Амон Мисирски подвижник. 14 години се трудел и на Бога се молел само да го победи гневот во себе. Достигнал толку големо совршенство на добрина, што мислел и не бил свесен дека постои зло во светот. Посебно го познавал Светото писмо. Се упокоил во почетокот на 5-тиот век. Светиот Маркијан. Роден е во Рим, но како презвител проживеал до крајот на својот век во Цариград. Поголем дел за време на царувањето на Маркијан и Пулхерија. Наследувајќи големо богатство од родителите, тој без штедење го потрошил за две цели – надзидање и обновување на храмови и на милостиња за сиромасите. Изградил две нови цркви во Цариград, познати по својата убавина и светост, посветени на светата Анастасија и на светата Ирина. Кога го запрашале зошто толку многу троши на цркви, тој одговорил: «Кога јас би имал ќерка и би сакал да ја мажам за некој благородник, зарем јас не би потрошил многу злато да ја украсам како достојна невеста, а овде ја украсувам црквата, невестата Христова». Колку пак овој прекрасен маж бил дарежлив кон црквата и сиромасите, толку бил цврст кон самиот себе си, следејќи го советот на апостолите. Но кога имаме храна и облекло, со тоа да бидеме задоволни. За него е напишано: «Целиот беше во Бога и Бог беше во него и му се представи на Бога исполнет со добрини и добри дела во 471 година». Достојно ест Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженую и пре Yeah.